Македонија прогласи руски дипломат за персона нон грата и му даде рок од 7 дена да ја напушти земјава. Нотата за протерувањето му била врачена на рускиот амбасадор во Македонија Сергеј Александрович Базникин во петокот на 14 мај. Во просториите на Министерството за надворешни работи беше повикан амбасадорот на Руската Федерација, при што беше врачена нота со која се наложува на посочениот дипломат да ја напушти територијата на Северна Македонија во рок од 7 дена. Прогласувањето на незин дипломат за непожелен во земјава за Телма го потврди од Руската амбасада со најава за реципрочна мерка од руска страна. Руската амбасада потврдува дека еден вработен беше прогласен за персона нон грата. Во моментов Русија разгледува реципрочни мерки кои следат на овој потек. Она што Телма неофицијално па го дознава е дека се работи за дипломатот повисок ранг во руската амбасада, за кого имало информации дека врши активности кои не соодветствуваат со дипломатски, а кои потоа биле детектирани и регистрирани, пошто била донесена одлука за протерување. Дека недипломатските действија биле документирани, потврди лично председателот на државата Стево Пендаровски, кој како што самиот рече, уште пред неколку дена бил информиран за случајот. Тоа се секојпат сензитивни работи за објаснување околу причините. Информиран сум од пред неколку дена, се разбира, како и другите надлежни. Од она што го видов, случајот беше од надлежните институции документиран. Че не стануваше збор за импровизација. И тоа поради природата на работата не можам понатаму да коментирам. Има рок да напушти државата? Има рок, мислам дека рокот е 7 дена. Значи, при тоа се водеше сметка и од човечки аспект, не само да водиме сметка за дипломатската конвенција, да не биде тоа преку ноќ или тие луѓе имаат и семејства имаат и други интереси, не е хумано да постапуваме на таков начин. За сега нема информации дали рускиот дипломат ја напуштил земјава. Македонија инаку протера руски дипломати во 2018 година, но тогаш како солидарно со Велика Британија и во тесна консултација со сојузниците во НАТО и во Европската унија, заради случајот со утруењето на Сергеј Скрипал, поточно како причина тогаш беше наведено користење на воено хемиско оружје од страна на Русија, што е во спротивност на меѓународното право и безбедноста на сите земји.